случајно се роди идејата за Ајтитјуд, односно тоа беше, би рекла, одговор на побарувачката на пазарот во тој момент. Ајтитјуд се појави тивко, но брзо, затоа што во тој момент почнаа да се појавуваат многу странски компании тука во Македонија, кои што почнаа нормално да си бараат локални луѓе. И тоа тогаш настана дисрапт во IT пазарот, пред се IT пазарот, каде што компаниите почнаа да губат луѓе, заради тоа што им беа понудени од странските компании повисоки позиции. И најпрво другари, пријатели, компании со кои што ги знам, побараа помош. Абе, ти работиш со луѓе, дај помогни ни да најдеме. Добро, им помогнав. Е, сега како тоа да го, нели, да го изреализираме од правен аспект? Добро, ајде, еве Ајтитјуд, компанијата која што, нели, ќе ви помогне. И на тој начин почнавме да работиме.